Жетвата на оризот во производната 2017 година целосно е реализирана и во предвидените рокови. Ожнијани се сите посејани 2950 хектари, од кои 385 хектари собственост на земјоделските предпријатија и 2565 хектари на индивидуалните земјоделски производители. Просечните приноси добиени од единица површина изнесуваат 4250 хектари кај индивидуалните земјоделски производители и 4650 кај земјоделските предпријатија, односно вкупните просечни приноси изнесуваат 4300 хектари оризова арпа. Вкупниот број собран од овогодишната жетва достигна 12692 тони оризова арпа, од кои 1790 кај земјоделските предпријатија и 10900 кај индивидуалните земјоделски производители. Во Кочанскиот регион функционираат 12 фирми регистрирани за откуп на ориз, кои се запишани во регистерот на откупувачи на земјоделски производители во Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство и сите се вклучени во откупот на арпат и белиот ориз. Од контролите кај откупувачите констатирано е дека имаат склучено помалку договори во однос на минатата година, пред се поради намалувањето на површините под ориз врз основа на рестриктивниот план за наводнување за 2017 година и намалениот интерес за сеидба на ориз. Просечената откупна цена на оризовата арпа се движи од 17 до 22 денари за килограм, а цената на белиот ориз е од 35 до 42 денари за килограм. При тоа по висока цена имаат италијанските сорти ориз, а пониска турските. Откупната динамика не се одвива кампањски, туку според прометот и потребите на пазарот во нашата држава и извозот.